pred sebo zatvoren prostor, ne na otvoren, на отворена која е птен некоја толпа. И само ќе го спомнам хорот во Сиетел во Вашингтон, кај што 2,5 сата вежбале, не биле на 1 метар, биле вака далеку, меѓутоа било затворен простор, акустичен, без проветрување. Од 62, 54 оболеле. Имало еден кој ноќеска добил температура, значи после завршување на пробата. Веднаш и под... се манифестирале симптомите. Кај, он бил веќе, он веќе бил инфициран и он сам нормално дека преку воздухот ја пренел, не се гушкал со нив, не бил у директен контакт. Има многу вакви случаи, има и случаи кај што климатизерот значи, ја однел подалеку ако долго време. Дека преку воздух во затворена просторија да, и тоа се барови, диско клубови, ресторани кои во подрум особено, фитнес центри и религиозни објекти кои не се проветруваат. Ако што собираат многу луѓе и случај има многу со месеци пред ова да се пише до Светска здравствена организација. Мене... Меѓутоа, зошто доцнеше толку месеци? Зошто 4 месеци буквално се луташе? Не знам, тоа треба, тоа е друга, друг разговор за Светска здравствена. Единствено оправдание беше за маските, дека ако неправилно ги носат, бидејќи кај нас има доста луѓе што не почитуваат, неќе да ги научат правилата, 1000 пати ги видели на телевизија. Рачуните во светот има земји што е помалце, дека таму кај што ако влезете во ова како што го реков простор кај што има многу луѓе. Нема врска ова што сум легол у продавница или надвор. Меѓутоа ако влезам ја во диско. Иако сум возрасен за диско и има 1000 луѓе. И кога ќе излезам маскава не ја фрлам, туку таму одам у тоалет па тргам вака па ја враќам. Све што сум собрал за тие 3-4 сата ќе си го внесам во устата. Тоа е единствено од тука кој ќе се внесува. Маската е сунгер кој ги привлекува тие, не ги пропушта. Да, треба да се внимава и во значи има повеќе него што би имало на устата кога да, не би поставила маска. За помладите да начин. Си знаат, бидејќи ќе поминам и на тој дел. Значи, таа маска кога се биле негде понатаму не треба да се става во таков простор, така да речеме контаминиран. Така, ја сушеднаш би повторила, еве, се укина забраната во кафулиња и ресторани, не една маса да седат само двајца, тоа е на денешната владина седница, се изменети протоколите за работа на кафулињата, угостителските објекти за исхрана, со кои се укинува ограничувањето за седење на две лица на една маса, како и ограничувањето со кое се определуваше дека на една маса може да седат четворца само ако се од исто семејство, значи сега веќе не мора да се од исто семејство. Како ова ќе се одрази, доктор Пановски? Сега, пред избори нема да го коментирам. Добро. Мислам се пак одлука на влада. Не, не, не. И било како во, да го коментирам и позитивно и негативно. Да. На два дена пред избори... Секако, значи, да. Треба да се внимава. Во затворен простор, во таков случај, не би ги отворил рестораните, не би отворил фитнес клубови, да, нека ги направат на отворено. Не е страшно под шатори и така, мислам под тенди. Не мора да видат на затворено и тоа е по-добро. А за значи, ова сега четворица, двајца, зависи каква е масата. И сега седеа повеќе, поилуваат две маси, така. пак седеа. Значи, ако е на отворено, повторувам, не е страшно и четворица седат. Така, иако има дистанца помеѓу... Не се исклучува пренос, меѓутоа е многу помало, отколку реков, 20 на пати помало, ако четворица седат натре. Така, и битно... Тоа не е мала разлика. Пред неколку месеци зборувавме и овде во емисијава доаѓа голем број на доктори дека најризични се повозрасните групи. И затоа и такви карантински мерки имаше и за повозрасните. Сега според СЗО веќе на удар се најмладите. Што се случува? Вирусот мутирал, предходно беа ризични постарите, повозрасните, сега гледаме и помлади пациенти, кои што и наеднаш починуваат без никакви предходни симптоми, се јавуваат компликации. Па не би се сложил. Мислам, навистина СЗО тешко може го разбере човека последно време. Еднаш излегува, и тука го дискутираме за тој Кавасаки синдром, за две деца. Значи, не може да се замараат луѓето со... два случаи на 500 милиона. Сигурно има и 2000 случаи од некоја друга болест, па не се кажува на телевизија. Ако тоа иде од такви установи, нешто стои позади тоа и тоа не го разбирам. Така да и овде се. Имаме еден случај кај нас на 24 годишна во 6 месеци. И да е од тоа, на толку случаи... Ке дознаеме ли за... Па не знам, нема абдукција, нема да се дознае. Значи, без абдукција... Треба ли? Ни суд признава, како за протоколот во овакво случај? Треба ли да има?
Обдукција по протокол треба да има кај секој што починал од неа на смрт, особено порано, јас кога студирав, сега не знам тоа, треба стручњаци да кажат. Порано дури секој што починал во болница, требаше да оди на обдукција. Сега тоа поретко се прави, а денеска чув во вашите вести пред да излезам дека заради безбедносни состојби треба специјални услови. И пак Светска здравствена непознати причини каже обдукција да не се прави, препорачуваше за да не се шири. Меѓутоа, светот, медицината, најголемите откритија ги направила на аутопсија. Значи, сите системи и така натаму се правени со обдукција и огромен број на болести, опишале патолозите и така натаму. Значи, за некои работи да се разберат за некоја болест, треба да се прават повеќе обдукции за да се најде лекот. За овај случај сега не можам да тврдам дали требало баш не излезоше 24 години и зрачуните кај нас. Не, не зборувам за конкретниот случај, зборувам воопшто за... Така да, кога збориме за... Би требало да се прават обдукции бар во тие центри кои може да обезбедат заштита во светот, за да не бидеме со 60 обдукции се направиле, туку се направиле неколку илјади да се види што се случува со организмот, зошто организмите така реагираат. Меѓутоа, еден случај не значи дека сега ги напаѓа младите. Ако имаме 350 и еден е 24 годишен, тоа не е, е голема трагедија, бидејќи млад живот, меѓутоа не значи дека ги напаѓа младите. Напаѓа, смитате дека, да, дали ме разбрав добро, дека напаѓа, сепак не се толку ризични младите? Бидеќи... Не, мислам, особено тие што се по 20 години. Децава, ако сте виделе, ја многу шетам попладне и навечер со велосипедот. Деца мислам дека веќе имаат колективен имунитет, играат кошарка, фудбал, сите школи тоа во овие централни општини, значи имаат по 30, по 40 деца кои што имаат контакт сега, дали ја пренесуваат тука на отворено и колку ја пренесуваат, меѓутоа не сме имале некои случаи такви, а може некој вака случај да не е од тоа директно, а да залута тука и да заради тоа што нема обдукција, да го водиме така. Не значи и дека не. Се, во секој случај, младите треба да... Се уште стои тоа дека младите може ги заразат по возрастните, а не дека самите ќе се заболат. Има многу други болести. Секој случај, можем да кажам, слушаме овакво, дека од мотори повеќе ќе загинат од колку корона најмалку 10 пати година во Скопје. Иако е жариште. Меѓутоа, повеќе така ќе загинат и собраќајки или нешто друго. Да, имавме ние во нашите вести еден прилог дека минатата година до јуни месец имало поголем број на починати воопшто од се во Македонија отколку оваа година. Добро, 350 не е ништо на земја во која има 19.000 смртни случаи годишно или 80 на дневно, така да сега овие 3 во 80 не значат ништо, 15 значи. Зависи. А овие во април воопшто не влијае, бидејќи беа мал број. Мал број. Првите стотина. Доктор Пановски, неколку пати се менуваше о нас узнание дали асимптоматските случаи кои пренесуваат. Да. Прво беше дека пренесуваат. Па, пак од Светска здравствена повика. Сега пренесуваат или не пренесуваат асимптоматските? Значи, имаше два труда на кои се повика и Светска здравствена, каде што многу слабо пренесуваат асимптоматски случаи. Меѓутоа, што се случи? Имаме асимптоматски случаи кои не се разболуваат, остануваат асимптоматски им проаѓа, а имаме асимптоматски случаи кои се предразболување. Така да има и други трудови и требаше тоа да се каже малце по-точно. И тие сега добиат нов назив, тие се викаат пресимптоматски. Значи, многу од овие што ги кажав, како што е хорот, како што е се други работи, се случуваат да луѓето се отидат дома, биле негде заедно, и вечерта или утредента, еден од нив добива симптоми. Значи, он бил здрав и добива симптоми. Најголемиот пренос, можноста за пренос, е ден пред да се добиат симптоми и тие ги викаме пресимптоматски. Значи, некој асимптоматски не знаеме дали утре ќе добие болест. Значи, сепак, иако и асимптоматските шират, пресимптоматските се многу значени ширачи на болеста. И болеста, тоа ново што го знаеме, најмногу се шири првиот денот пред да се добие болеста и 2-3 дена после.
И се имаше трудови кај што кажуваат дека после деветиот ден, без разлика дали е позитивен или негативен, лицето не ја шири болеста. Дори има случај да и два месеци после тоа бил позитивен, го држале во изолација, меѓутоа него не е изолиран жив вирус, туку изолирана РНК. Значи има луѓе што долго време ги сврлат клетките во кои бил вирусот, со тоа и сврлат РНК, а не се практично од ова не би биле заразни. Иако не може да се исключи, затоа е 14 дена, меѓутоа, човекот обично после 9 дена е незаразен. И знајќи го, јас се уште се чудам зашто сите се чудеа како... Мисля, чудам зашто се чудеа. Првиот случај, откриен, сигурно имаше и предходно од Италија, на жената што дојде со комби, зашто не зарази никој. Тој е баш доказ. Она беше повеќе од 9 дена болна. Иако беше позитивна кога дојде кај нас, она не беше заразна. Не зарази ни еден во комбито, бидејќи беше после 9 дена. Она исфрлала се уште вирус, меѓутоа заразата ја направила, ако пренела болест таму во Италија во тие денови кога они не ја хоспитализирали, она проше тие 9 дена, односно највеќе првите 5 дена кога луѓето се зарази. Затоа асимптоматските не може да се каже бидејќи ќе ги испуштаме главните ширачи, а тоа се пресимптоматските случаи. Значи, многу важно кога има некој настан, дали некој утредента е болен. Тогаш има тоа време, да биде аларм, има така. Време да се, ако тој се јави, да се спречи ширењето од останатите контакти, да се станат во изолација. Така. Кога се стекнува имунитетот, дали може повторно некој што прележал ковид да се зарази, тоа ќе бидат прашања по кусата пауза за реклами, доктор Пановски. Останате почитувани со Канал 5, се враќаме по паузата за реклами. Се враќаме повторно во студиото со доктор Никола Пановски, микробиолог. Говориме околу коронавирусот. Доктор Пановски, сега оно што го најавив предходно, дали тие што го прележале вирусот има доволно имунитет за да не се заразат повторно, ми е вака првото прашање. Дали може некој што го прележал повторно да се зарази? Или колку би трајал имунитетот? Колку да, трае имунитетот? Не се знае, за да не сгреши медицината, може, ако кажам. За секоја болест важи, нема 100% медицина нема. Кол кафе, тој кај нас имаме од СЕВЕС, овој број на случаи 7-8000, или да речеме 1500-2000, што биле така, навистина болни, со симптоми појаки. Два случаи кај што испадна дека се повторува, меѓутоа, како што каже и министерот, треба да се докаже дали е тоа така, многу испитувања треба, дали било само наот, контаминација или колонизација, дали било инфекција првото, второто болест и така и обратно, така да и да се тие такви на овој број на 1000 двајца не се страшни, кога ќе збориме и за вакцина, ако е таков број тоа не е многу. Значи ќе има случаи, имаше и во Кореја и во Кина и така натаму, не се до крај докажани, меѓутоа и да има да не се многу. Дали ќе има имунитет ќе се знае кога ќе нема вакви мерки на заштита толку големи и кога тие луѓе, сега не може тоа да го направиме неетички, ќе влезат во контакт со вирусот. Тоа ќе се случи сега прв пат, не со тие што прележале, туку тие што се на клинички студии со вакцинирани и невакцинирани, ќе ги пуштат во публика, веројатно без специјални мерки, ќе се види дали ќе има, па би биле млади луѓе, кои некои може ќе се случи и да настрада. И тоа е ретко да се види дали некои добиваат имунитет. Сега за сега имунитетот се гледа лабораториски, ние го правиме. Микробиолози, имунолози и така натаму, биохемичари, во однос на антителата. Меѓутоа постојат разни видови на антитела. Прво знак на антитела не мора да значи имунитет. Причина доказ не е сидата. Некој ќе најдеме кај некој дека е HIV позитивен на антитела, значи дека вирусот е во него, а не значи дека е имун. Бидејќи таа е таква болест кај што вирусот никогаш не си оди. Слично и кај херпес вируси остануваат доживотно. Овој вирус е сепак друг и обично би требало да значат антителата имунитет. Проблем е што асимптоматските случаи многу помал процент имаат на антитела и веќе на 2 месеци само 13% од нив имаат антитела, па дури и оние што биле вистински болни, сериозно болни, по 2 месеци
Прилика 40% од нив веќе немаат антитела или немаат во толкава количина. Тоа не значи дека немаат имунитет, бидејќи главниот имунитет кај вирусите е клеточен имунитет кој не може да го мериме. Тоа се меморијски клетки, клетки на меморија, кои веднаш реагираат ако повторно дојдат со вирусот. Останува се надеваме дека имунитетот постои без разлика и кога нема антитела. Меѓутоа не може да тврдиме дали постои кај асимптоматските, бидејќи јас повеќе пати сум кажал, за да се јави имунитет треба вирусот да биде проширен во организмот. Ако тој асимптоматски имал само инфекција која се задржала во носот, горните респираторни патишта, не стигнала до рес системот да реагира и да создаде антитела, тој нема имунитет. Што не теши тука? Ако тој тогаш не се разболел, нема да се разболи повторно. Меѓутоа, сепак постои опасност дека тогаш бил со мала количина на вирус и помалку оптеретен. Од друго, рачунаме дека тие се и онака имуни, како што се повеќето млади луѓе. Значи, тие Б меморијски клетки би биле тие што ќе кажат дали има имунитет. И ако нема имунитет или недоволен, логично е да забораеме на вакцина. Бидејќи со ретки исклучоци, како што е, например, тетанусот, кај што вакцината повеќе штити отколку болеста, е подобра. Најчесто природниот имунитет, стекнат на природен начин, е подобар отколку вакцината, и тоа би значило дека ако нема имунитет колективен, природен, не може се создаде и на вештачки начин. Се надеваме дека има имунитет и природен и вештачки. В секој случај, антителата од другите коронавируси траат до 2 до 3 години, се детектира. Тоа не значи дека пациентот не е имун. Од ово изгледа нешто пократко, меѓутоа, од тоа што знаеме за другите вируси, кој овој изненадува, сепак и тие што немаат антитела, а биле во контакт, следните инфекции и напади се полесни. Тоа кажува и кај грипот. Иако е нов вирус, сепак некаков имунитет има. Дел од населението, дел се вакцинира, а дел од луѓето полесно болуваат или помалце е смртоносен, како што овој, како што гледаме, е смртоносен. Значи да се надеваме дека и он ќе стане една сезонска болест. Кога би можеле да се? Која ќе, па за едно, 2-3 години, а која ќе убива колку што убива грипот. Тоа би значило дека едно десетина пати, 5 до 10 пати би му се намалила смртност, иако преска податоци што ја кажав, во однос на април, сега процентот на смртни случаи е по 2,5 до 5,000 на ден, а беше од 5,000 до 7,5,000, а бројот на докажани случаи е поголем. Така да се надеваме дека до тогаш и нешто и човештвото ќе помогне. Ние сме како научници некако разочарани. Чекаме некој друг да најде нешто. Меѓутоа, најголемата и најбогатата земја некако се однесува несериозно заедно со председателот. Ова не влие на изборите. И самата менаджирање на инфекцијата, зборам за Соединените Американски држави, со тие ресурси, со тие средства, очекуваме од таму да дојде, а сепак слушаме повеќе сега колку се тие вистини, тие Израел, Русија, да, и така натаму. Значи, таму очекуваме да кажат точно што да се прави. Ние сме така и научени на западноевропско и на американско здравство, така сме научени, да, така го тераме системот, меѓутоа некако не сме одушевени од тоа што се случува. Дори од Русија прочитав сега пред емисијата дека веќе се во завршна фаза, дека има. Да, меѓутоа колку леко и чувме за сида, сепак никој не се излечил од сида, единствено се даваат лекови кои дозволуваат ако се пијат цел живот, а се многу скапи, да не се разболите. Се надеваме дека ова ќе биде една по долго време болест, заразна, да се најде лек кој ќе лечи како што лечил пеницинот. Како што руските научници викаат за авифирот, кој го добиле од фавипиривар, од јапонски лек, со мали модификации, дека лечи како пеницилин, што е невозможно. Меѓутоа, после пишува дека од 10-9 ќе оздрават, кај пеницинот е од 199 оздравувале. Таков бил лек за таа болест кај што делува, например, сифилисот. Иако тоа, навистина се најде таков лек, ние сме решили болеста. Дали и тоа може значи полека дека да ги тарнеме мерките која ќе го имаме достапен лекот, бидејќи ќе имаме
смртност, како кај грипот. Ако кај грипот не затвараме школи или повремено ги затвораме и други работи, ќе може нормално да продолжиме да живееме. Во моментов повеќе видови на лекови, ремдесивир и така натаму, около 5 лека има. Неколку испитан, меѓутоа не кажува дека толку многу лечи, дека мене ме пречи кога не ја гледам целото време во трудовите, се пишува колку побрзо оздравел. А јас сакам да прочитам дека конечно, лекот ја намалува смртноста за 50%, 90% и така натаму, дека место 3 дена лежеле 5 дена, а се излечили едните и во едната група и другата се излечили ист број. Не знам што значи што дека едни пациенти делувал лекот ремдесивир, кај други пациенти треба азитромицинот и така натаму. Според она што го кажувате вие, значи треба да се најде единствен лек како што е пеницилинот, кој што би бил... Кој делува директно на вирусот. Значи, ове што ги спомнаме до сега, сите се антивирусни лекови за други болести. Со оваа модификација што е направена во Русија, да делува на овој вирус. Инаку, другите лекови се против автоимуното реагирање, против воспалението, смируваат воспаление. И третите лекови се антибиотици, кои кај нас, колку што гледам, иако не директно, меѓутоа и по социјални мрежи и по тие што биле лекувани, тоа се антибиотици, кај нас се даваат по 3 до 4 антибиотици, што е и за други болести, така и за ова. Се што ќе им текне даваат, мислам дека тоа нерационално лекување на антибиотици, така дека овие пациенти, кај нас се во повеќе студии, тешко ќе може на тој број на студија се земе заклучок, која ќе завршат на светско ниво, може ќе кажат кои... Отприлика би можело ли да се... Меѓутоа, лекој што ќе кажат дека го намалуе за 20%, престојат во болница за 30%... Пака некои пациенти делува еден лек, кај некој, други... Делува, патреба индивидуално и така натаму, тоа се фалени пари. Би можело ли да се предпостави кога би имал еден таков лек, кој што би бил стриктно само за лекување на COVID-19 и би бил 100%... Ако ќе се каже во еден град, во една болница, дека навистина се излекувале, дека веќе немаат толку мртви, како што се во Италија кажува заради тоа што не зашто лечат, туку зашто клиничката слика е полесна, веројатно тамо и вирусот е послаб или народот е веќе поотпорен, тогаш може да веруваме, кога тоа ќе се потврди во друга, трета. Ова се вака кога доаѓа, особено од истокот, многу пати доаѓале лекои од Кина, од Русија, за 1000 болести, да не зборам за рак, а се уште ракот расте. Значи, тие лекои не можам да тврдам дека се такви како што сум ги прочитал пред некој ден, дека не се објават во часописи признати од светот, иако имаме случај и да такви часописи трудови потоа се повлечат, како што беше со хлороквинот, кој уште остана контраверзен. За едни е одличен лек, за други е токсичен и така натаму. Би сакала малку да поясниме за гледачите, нели кога се прават оние тестирања за овие антитела. Која е разликата, што значат овие ИГГ и овие ИГМ антитела? Бидејќи луѓето одат на тестирање, па и оние што не знаат, еве ние денеска комплетно од канал 5-ците се тестиравме да провериме како стојат работите, па еве да видиме што значи тоа, тоа како превентивно. Значи имаше разни проби на времето, па и уште се кажа дека со тестирање на антитела кој е побрзо и поевтино, може да откриеме и случај. Меѓутоа, од тоа што го кажав преска, и ако знаеме дека податок дека ИГМ антителата, првите антитела, се јават после седмиот ден, и затоа не би требало да се тестират ако не проше 10 дена од симптомите, вие кој ќе најдете ИГМ антитела, тој човек веќе ја пренел болеста, веќе не е заразен. Така да логика да масовно тестирање серолошко, заради откривање на случај, по мене, нема, баш кај што тие тестови дават и лажно позитивни, лажно негативни резултати, особено вие првите кои ги користевме во март месец. Значи, ИГМ антителата се значи за сегашна инфекција. Дека, ако има ИГМ антитела, не одамнешна. ИГГ антитела може да се јават за некоја болест која сме прележали пред 10 години или што која сме вакцинирани. Значи, кај никога, ако се појават ИГГ антитела, значи веќе ја одлежал болеста, била симптоматски или така. А ИГМ, дека може би се уште ја има, а може и да прошла, бидејќи болеста може да трае 2 недели, може 3. Во секој случај, ИГГ се антитела дека ја
е завршен. Поминал болеста, проблем е што кај оваа болест гледаме дека по 4 месеци, кај голем број, па дури и по 2 месеци, кај голем број од тие што е имале симптоми, дури клиничка слика, кај половините од нив не се детектираат антитела. Дали треба да се најде посетлив тест и така натаму, меѓутоа да објаснам кај ние ги користиме IgM антитела. Да речеме трудница, ако има IgM антитела од токсоплазмоза, да кажам, а е трудна, или од рубеола, иако се има вакцина и тоа е редкост, тама давам како пример, или некоја друга вирус или микроорганизам кој може да го оштети плодот, ако нема лек, советуваме абортус. Бидејќи IgM антителата кажуваат дека се заразила додека е трудна. И дека натре микроорганизмот, не може ние да го докажеме, бидејќи длабоко негде, се проширил и може да го оштети плодот. Тоа IgM кажуваат дека инфекцијата е сегашната присутна. Инфекција, ако е подолга, е присутна, а IgG дека Поминала, иако има тесто и за авидитет, колку се стари IgG антителата, прилика може да се каже кога кога била болест. Авидитет се уште не се прави, бидејќи болеста 4 месеци трае, тоа може... И не е битно за токсоплазма, да, се прави, бидејќи е многу битно за некои и за рубеола и за други болести. За ова се прави IgG антитела. Околу вакцината, доктор Пановски, дали има или нема. Кога би можело... Ке биде ли тоа решението за COVID? Иако пак се уште се не знаеме за овој вирус, помина се до месеци, веројатно прекарат. Да, некои сметаат оптимистички дека на крајот на годината и така натаму, меѓутоа треба да почекаме, да не се надеваме прерано, дека да живееме со овој вирус како сега што живееме и да се почитуваат мерките и да претераме уште едно зима, ќе мора со овој вирус да се помине. Тоа што викаат дека ќе има и се вратам на вакцината, повеќе инфекции. Ако вака се држиме на дистанца, ако нема корона, нема да има ни грип. Бидејќи слично се пренесуваат. А настинките уште потешко се пренесуваат, отколку корона. Ако не се пуштат школите да работат, нема настинки. Без деца и без градинки настинки нема. Јас, кога добивам настинка, добивам од внуците или од децата. Возрастните редко добиваат настинка, ако не се во контакт со... Тие се тие ширачи на болеста. Тие се здрави, особено школските деца, средношколците кои кога се инфицирани може да се движат и ја шират болеста. Така да мислам дека ќе има и помалце од другите респираторни болести, меѓутоа ќе прават забуна, ќе го оптеретат здравствениот систем. Меѓутоа кога ќе се пронајде вакцина, кога ќе се одреди која што ќе биде голема борба, која земја со каква вакцина која да се набави и така натаму, значи може ќе се одобрат повеќе, може една. Ќе треба и време да се вакцинираат луѓето. Ќе биде прашање дали сите треба да се вакцинираат. Еве ваков случај како девојката кажува дека сите или некое бебе што ќе почине. Јас не би одел на тоа, би одел само на повозрасните да се заштитат, а овие да добиат природен имунитет, бидејќи имаме и доста и отпор по вакцините. А башка е нова вакцина масивно да се употреби. Меѓутоа, колку време ќе треба да се вакцинира, да речеме, нашето население, ако цело се вакцина 2 милиона, секој треба да пресмета. Ако се вакцинираат по 10.000 на ден, а тогаш би требало около 6 месеци да трае вакцинањето секој ден, ако се набави. Тоа е друго дали ќе треба ревакцина. Затоа што таму е флу за свинскиот грип, исправете ме ако гришам, мислам дека во секоја сезона. И баш е чудно, на некој начин овие вируси се слични. Еве се ја. Добро, тоа па натаму ќе значи. Да, се најде тоа, тој лек таму е флу прилично брзо. Значи таму е флу тоа, осел таму вирус, заним вирус се лекови, не се вакцини против грип. А тоа се лекови што треба се дадат првите 2 дена од болеста, за да се спречи тешки компликации од грип. Таков лек овде немаме, кој сигурно би дал. И тој исто е многу беше дискутабилен лек, кога да се дава, дали не е тука повеќе економскиот момент, што тој се промовираше многу тогаш за свинскиот грип и така натаму, бидејќи ние не знаеме како ќе се развива клиничката слика, ако не го дадете на почеток, вирусот ќе се прошири. Ако го давате на сите, имаше многу несакани дејства и чинеше
многу пари и во Синциот гриб земјите што не го купија и што не го користеа, пројдоа исто така како оние што го сакате да кажете дека таме фуни имал ефект, ако по таа логика. За тој гриб немаше ефект, бидејќи беше надујена работа од Светска здравствена и тука она го изгуби најмногу кредибилитетот. Да ве подсетам дека таа предложи во светот да се купат, да се вакцинира третина од светското население. Наречеме, ќе земам пример, Холандија купи 10 милиона вакцини, а не потроши ништо, дури нас не продаје нешто, нас не тера да купиме 700.000 вакцини и да купиме 700.000 пакувања Тамифлу. Тоа истото го предлага и за птичиот грип, да се купи Тамифлу. Кога се употреби само на 20.000 луѓе Тамифлуто, а купивме 120.000, ја бев еден од тие што кажува да не се фрлаат пари. А Полска беше земја која имаше министер за здравство, министерка која влезе во историјата и е гордост на докторите, која каже дека ништо нема да купи. И тоа пред собрание. Значи, застана сама пред Светска здравствена и рече нема никаква потреба, овој вирус не е таков како што се прикажува и Полска немаше никакви проблеми, полоши од тие што купија. Кај нас се фрлија 100.000 вакцини, 20.000 се употребија. А најинтересно е единствен лек во историјата, ја што знам, кај што му дозволија надлежните да му биде трајањето 7 години. Некој лек кој траја 3, максимум 5, 7, и 7 години пројда и тој се фрли. Тоа е што се несува да ми фрли. Вакцината е друга работа кај грипот. Секоја година се бара нова вакцина според очекуваниот тип на вирусот. Имаат ефекти, така. И јас кој им прекажам на студентите на карикатура, каде што е научниците, вака со бради, гаѓа со шприцеви во мета и вика највише мрзам што не знам дали оваа година ќе го погодиме типот, бидејќи може џабе да е вакцината, ако не го погодат типот и некојаш. Оваа година вика 40% дека заштитил, 60% биле други типови, меѓутоа тоа се должи на промена, мутација на вирусот. Значи, ние имаме доживотен имунитет против секој вирус што сме го прележале, грип. Меѓутоа, промената на вирусот, што се случува на неколку години, може да се случи да и 4-5 пати годишно во текот на животот заболиме по-сериозно од грип. Кај настинките е друга работа. Тоа се во кои спаѓаат и коронавирусите, овие другите, кои ги има 200 видови типови, не може против сите да се вакцинираме. Така. Сега најесен, кога ќе се појави сезонскиот грип, па тука ќе биде и коронавирусот, што очекувате, како сето тоа би влијало врз здравјето? Значи, јас се плашам најесен, кога ќе ги нема овие мерки, односно се не издржли од економски аспект, а и психолошки. Предпоставам дека нема да има такви карантин. Сега се може, ако се случи она што се случи во Италија, и тоа ќе се случи. Меѓутоа, кој ќе не храни, како ќе обстанеме и така натаму. Не знам, мене повеќе ме плачи што луѓето се враќаат во затворен простор. И тука сега повторно сакале некеле во некои места имаат поголеми станови. Многу е важно проветрувањето и ширењето. И кога боревме она ширење и на дистанца, многу е важно и во летото да стручните лица климатизацијата направат како што треба. Не зборам за дома. Ако дома не ви доаѓаат гости, дали климата го сфрлала воздухот надолу или натре, вие сте тие луѓе, секако сте во контакт, не е толку битно. На автомобилите има едно копче кој кажува да го врти натре воздухот или да зима од надвор. Значи сега треба да забораваме тоа натре што го врти. Секогаш да зима воздух од натре, од надвор, а внатрешниот да го исфрла. Дека климатизерите треба да сме многу внимателни. Да, централните климатизери, значи треба да го пуштаме климатизерот, ако веќе го пуштаме на вентилација да воздухот од натре го исфрли надвор. Зборам во работни организации, стручњаци, техничари треба да кажат како да воздухот не се врти внатре, бидејќи има случај да го прошири на други луѓе. Ако цело време стотици луѓе влегуваат тука, истиот воздух се врти, тогаш тие аеросоли што ги кажавме, може да се случат во таа количина да бидат да предизвикаат болест. Значи, воздухот треба да се оди надвор, а да се внесува свеж воздух од внатре и болниците кои што лечат тешки болести, како што беше оваа опасна болест SARS, например, ебола и така нам се, особено респираторни, собите се под негативен притисок. Кај што
воздухот лесно излегува надвор, а излегува надвор, а тешко легува. На тој начин и ние кога работиме во ние ламинат флоу, тогаш воздухот, за да не се заразиме или да не контаминираме материјалите, оди надвор. Значи, се треба натрешниот воздух што полесно да оди надвор. Тоа го правиме со проветрување, значи народов наш конечно, ова е причина да каже дека спас од вируси е промаја, а традиционално кај нас промаја е главен причина за вирусни заболувања, затварање натре. Значи, луѓето треба да проветруваат што може повеќе. Кој ќе излезат надвор, достаат се отворено. Ќе потрошат мајќе повеќе за грејање, меѓутоа тоа е многу важно да се луфтира. Сега тука ќе ме прашаат што кој ќе се загади воздухот. Тоа ќе биде потрошно, да. Нели треба да се затварат, меѓутоа, особено во установи кај што ќе одат луѓе, иако работат од училиштата, исто така и тука е. И околу вас, сезонскиот грип наесен со коронавирусот во комбинација, тогаш веројатно граѓаните треба многу да се... Тоа ќе биде тешко да се каже што е што. Ќе се тестираат едни и други, како што каже комисијата, ќе биде интересно дали и за грипот ќе се однесуваат како корона, дали кога некој ќе опрегази воз, а ќе му најат во носот вирус на грип, ќе каже дека умрел од грип. Мислам, карикирам, ама тоа сега се случува. Тоа што имаме, бидеќи оваа година имаме 37.000 докажани случаи на грип. Од грип со симптоми. Најмалку имало уште толку што дома си се лечеле и сигурно уште едно 100.000 што немале симптоми, а би биле позитивни, значи околу 200.000. И замислете сите тие што умреле од тие 200.000, од нешто друго, ако им прават тестови, постмортем или така натаму, ќе се пише, ќе испаднеш дека од грип умреле сигурно 500 луѓе, а оваа година умреа 3. Тоа ќе биде интересно ако се тестираат. Историјамо, секој случај, сега ако нешто се јави симптоми карактеристични, летно време, најверојатно е оваа болест. Тоа нема да биде случај тогаш и тогаш... Да, наистина нема да знаеме дали е сезонскиот грип или дали е грип. Настинки имаме многу. Значи, так. Настинка има кај што, ако не тече носот, пошто најчесто тече, ми гледаме настинки, кои дават само фарингит и сува кашлица. Да речеме параинфлуенца вирусите, децата кои кашлаат како да рика, како да лаат. Кај знаеме што е тоа, ќе прават проблеми кај луѓето. И тоа многу ќе зависи дали ќе почнат школите да работат. Да, тоа ми беше следното прашање. Страшно е дека треба ако да не почнат да работат школите за децата. И градинките исто прашање. И градинките за родителите што ги чуваат. Дали ќе биде за социализирањето, што ќе биде со тие деца што не се виделе со деца една година, две, што ќе биде со тие што првачиња, што првото одделение нема да се сеќаваат што било, нешто ќе гледаат на екран, мислам. На интернет, да. На интернет или веќе у средна школа што одат. Лично вие како првпат, и како тоа е едната. Сметате ли дека треба? Инаку, ако не се отворат школите, нема да имаме ние настинки и такво ширење на болеста, како што сме имале секое, знаете, дете го праќаат у градинка, па го взимаат. Сметате ли дека Панаски дека треба така, значи, да нема да ги имаме тие, тој проблем нема да го имаме ако не се отворат училиштата толкав. Доколку се отвора, значи ништо не сметам, бидејќи тоа е наистина тешко решение и а е многу важно да се донесе. Секако се враќаме назад, сите после војна генерали се попаметни, значи сме потрошиле многу ригорозни мерки, а не сме морале, бидејќи не сме знаеле што не чека. Изборите многу подобро ќе ги стеравме на 12 април. Да, но тогаш сега многу работи не знаевме да, и таква паника така да постоеше во светот. Може би, ако се гледаме назад, може би подобро беше да не се затварат училиштата. Нешто ќе постигнеме што направа во Шведска, така да ќе видиме како другите земји ќе се однесуваат. Сега за сега изгледа дека училиштата нема да се отворат, последиците ќе бидат страшни од друг аспект, не од здравствен. Меѓутоа, цела година да не се отворат, исто е нејасно. Тоа дека ќе се заштитат децата меѓу себе да не се пренесуваат, тоа не треба да се занесуваме. Да, сакам да кажам сега ние одат по градинки во училишта, меѓутоа во паркови и през гради гледаме како се дружат. Сега вие да ми кажете дека нема да излезат во ходник, за да се не се измешат со другиот клас, и кој тоа ќе го спречи. Главното е, ај меѓу себе ќе пренесат мала група. Затоа градинките се побезбедни ако се по 15 деца. Тука е завршува и оди дома детето. Меѓутоа, овие деца
Ако да, има во школата 500 деца, со сите 500 ќе се сретне во ходници, во тоалети, надвор, во физкултурна сала, па попладне ќе играат и така натаму. Значи тоа е да, ќе видиме како невозможно да се спречат децата да се мешаат. Секако ќе се донесе одлуката за нас. Инаку логика беше прво градинките, па основните школи и така натаму, а во тој период, она што го правевме во април, да возрастните бидат на страна. Затоа викам да генерал после борба, може би трябваше да ги оставим училиштата отворени, а веднаш да возрастните бидат така отделени од нив 3 месеци, може ќе имавме некој поголем имунитет. Така, како што кажавме, се уште има многу непознаници по овој вирус. Одговоривме на многу прашања, доктор Пановски. Ви благодарам што бевте и вечерва делот Само вистина. Се надевам гледачите добија одговори на многу дилеми. Почитувани, ви благодарам што не следевте. Останете со Канал 5.